10. Ова ја не се разбира. 1000, значи 500 ќе се. Оригинални, оригинални, некои овде ги гледат. А, има ја, ја ги гледам така, да. До сега не сум имала таков проблем. 15, 20. Сега оде 25. 2. 3. 4. 5. 30. 3. Го гледам да не снимаат. 35. Не, не дај Боже, так, не, не. И такви има луѓе. Не се сомнева, мама, има и такви од свет.